480 kočanci prijavile šteti od proletnite mrazevi. Site tije pobarali i oficijalna procenka, odnosno podnele baranje vo podračnoto Ministerstvo za zemljodelije. Zaštetite da se procenat vo najkratok može na rok formirani se dve komisije koji denovive intenzivno rabotat na teren. Прилетите са сработени од наша страна, од двете комисии, излезено е на терен, посетени са сите парцели кои беа пријавени во дел на настанатите штети од пролетните мразови, највеќе се зафанати лозовите насади, ја имаме и овошни насади. По завршување на работата на терен, сите документи ќе бидат доставени до ресорното министерство. Процедура са проценките на штетите и се надевам дека во најкрат ток временски период земјоделците ќе ги добија. Во меѓувреме привршуваат и проценките на штетите од пролетните мразеви во Штипско и Карбинско. Овде штета на лозовите и овошните насади пријавиле 580 земјоделци, од кои 130 се во регионот на општина Карбинци.